четирите ни серии од Македонија се дел од Европското првенство во Австрија за играчи до 18 години. На Европското првенство од Македонија доаѓаат двајцата ни серии и двете ни серки. Амар Хусиновик и Александар Трифуновски во машка, Ана Митевски и Теона Андонова во женска конкуренција се дел од шампионатот во Австрија. Во рамки на првото коло Амар Хусиновик е слободен, додека Трифуновски загуби од Сандер Сиверстен од Норвешка со 2-0 во сетови. Во женска конкуренција во првата рунда, Ана Митевска загуби од Мија Поханкова од Словачка исто така со 2-0 во сетове, додека Теона Андонова е елиминирана од Јулија Богатина од Словенија со резултат од 2-0 во сетови. За македонските тенисери, ваквите надпревери настапи на вакви шампионати се повеќе од важни и потребни во развојот на нивната кариера. Сега пред македонските тенисери и тенисерки се надпреварите во конкуренција.